Во моментов патуваме кон една Наташа, која... Ало? Здраво, добро утро, Наташа. Добро утро. Среќен роден ден, да си здрава, жива. Најубавата желба да ти се исполни, ама ја ќе морам исто да ти кажам дека имаш конкретни поздрави и комплименти од еден шизик на кого му текна ова утро на тебе. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Прво да ти објаснам кој е, шо е и како е, за да не биде чудна работа. Викса, Дела и Сити Радио и цела компанија. И нарачавте будење, и роден денот е денес битен, така е, така е. Фала. Да, да, да. Прво кажи ми до кај сме со бебенцето. Сега податокот е дека негде осми месец треба да е активен. Не, сега сме девети месец. Леле, маша. Чекаме у секој момент да искочи, а она неќе да искочи, вајде е убаво унутра. Убаво е, супер е, надвор уште нешто горе-доле температури, такви работи. Сигурно си викаш шо мајка ќе барам кога имам мајка. Да, бе, да. Да речеме, она, нели? Е, баш ме изненади, Дела го сакам, да му го сакам. Да ти кажам, те слуша и се топи на столчево, како путер на плажа, и ја ќе му пренесам уште еднаш после дека ова. Сакавме само да те гушнеме и да ти го разбушаеме малце спиењево, баш ми е кеф дека си станата. Што е човеков? И, машко, женско? Женска. Леле бе, принцеза, е па добро, се спрема, може се шминка пред ова искачање, нели? Да, бе, да. Може да и треба малце повеќе време. Во главном, кажи ни како одат работите, сега има и убав ден. А ако има нешто ново, обавезно да сме на листата на луѓе кои знаат што е ново. Да, окей. Фала ви многу, ве сакам сите. Двострано е да знаеш, поздрав и убав ден, среќен роден ден. Имаш една песна за тебе на Сити. Ако имаш радио, да, повели. Да, повели. Слушам. Ајде, фала. Чао. Moja je košulja sasvim priskužvana, moje se nogavice kreću kad zvonim na, mene ne zanima kako izgledam.